на кошаркарското првенство на Македонија. Надпревар број 5 дуел меѓу Струмица 2005 и Фершет Работнички. 3-1 во победи за струмичани кои ја имаат втората меч топка. Предходната во градски парк не успеа да искористат, бидејќи кошаркарите на Фершет Работнички успеа да забележат победа и да стигнат до првиот три во оваа финална серија. Овој надпревар се игра во салата парк во Струмица во присуство на околу 4000 навивачи, максимално исполнета салата и покрај големото секако обезбедување, што во секој случај е сосем оправдано, бидејќи во секој случај имаше и на претходните надпревари некои непријатни сцени, меѓутоа во секој случај, иако ја нема навивачката група на Фершет Работнички, сосем оправдано беше и еден ваков потек. Суди на овој надпревар Златевски, Милоевич и Терзиевски, домакините секако во секој случај за да се обезбедат од евентуални некои несакани последици и разбирливо е големото обезбедување на овој надпревар. Ако гледаме тренерот на Струмица, Власис Влајкидис, кој изминативе надпревари одлично ја водеше својата екипа, особено на оние три предходни надпревари, а составот е непроменет. Богоев, Цветков, Собадитис, Фуелен, Караманолев, Гранчаров, Крутевски, Гоцевски, Хаджи Василев, Соколовски, Цулис, Николов. Петорката вообичаена, она стандардната, Богоев, Гранчаров, Гоцевски, Хаджи Василев и Кицулис. За Работнички во ростерот денеска повторно ќе биде Стојановски, кој се повреди на третиот натпревар овека во Струмица. Стојчевски, капитенот Веселиновски, Костовски, Симич, Кошов, Тасовски, Наки, Србиновски, Понович, Трајковски, Поповиќ, изборот на Давидков, кој има проблеми со составот, не само Стојановски, туку и Димче Тасовски, изминативе два дена не тренираше поради проблеми со лигаментите на коленото и прашање колку и тој ќе може да игра. И кај Работнички, петорката од предходниот надпревар, Симич, Понович, Тасовски, Поповиќ и Веселиновски. Започна надпреварот, првиот напад за гостите и да се надеваме дека ова ќе биде првата и единствена ролна на хартија што падна на теренот, нешто слично како што беше и на предходниот надпревар. Уште еднаш ќе кажам, одлична и безпрекорна организација. Сега таму треба да се тренира и на подот, онаму каде што се оние дупки за одбојката. Првиот напад за Работнички и еден јубилеј го играат кошаркарите на Работнички. 500-тиот првенствен надпревар во плейофот, во првенствата, значи вкупно ова е бројка што во секој случај е за обележување или 101-ви плейоф дуел. Тоа е што се одесува до податоците, 13 титули имаат кошаркарите на Работнички. Нападот продолжува, Симич бие за 3, нема тројка и имам впечаток дека сосема разбирливо оправдано реагира тренерот на Струмица. Топката тука во близина на нашето коментаторско место беше ваут, позастанаа сите. И сега по неговиот разговор со делегатот на средбата, времето за напад истече и сега делегатот Михаил Макрадули со судијата Александар Миловиќ разговара, тука и условно кажано првиот судија Зоран Златевски. Ќе треба да биде прекинат над преварот. Од големата бука не се слушна сирената. Имам впечаток дека беше се во ред, значи изминати 24 секунди. И би требало напад да биде за Струмица, сега тоа го покажува судијата Златевски. Сега разбирливо ќе реагира Јорданчо Давидков. Немалку постакувана ситуација во една ваква ситуација. Ќе повторам уште еднаш, од големата бука не се слушна сирената, но затоа мораше за пистичката маса на чело со делегатот Макрадули да реагира побрзо, бидејќи имаше уште 20-тина секунди изминати од новиот напад. Сега прв напад за домашните, Грчаров, Богоев, и тој има еден мал проблем, бандажирана е неговата лева рака. Прв почна на преворот 2-0, Богоев со бандажирана лева рака на загревањето пред овој надпревар. Топката незгодно го погоди во прсот и според лекарот, докторот на Струмица Илија Стилов,
не би требало да има проблеми, сега грешка на гостинските кошаркари на Веселиновски, тој ќе биде задолжен во овој напад за Богоев. Ажи Василија Кришна грешка за Симич, еден нервозен почеток, број 8, значи лична грешка за тимот на Работнички. Натаму Богоев го погледнува постојано, околу прстите погледнува, ја погледнува дланката, но ќе мора да ги стегне забите да се одигра овој надпревар. Може да биде последен, се разбира, ако Струмица забележи победа, тоа ќе биде триумф од 4:1. Ова е второ финале за екипа од Струмица, полутрет пред 3 години играше против Перспет Работнички, кој има скупно 15 финалиња во првенството на Македонија. Пројката ќе важи и лична грешка за Грчаров. Попович одигра една брилјантна партија на предходниот надпревар. Постигна 19 поени, еве сега првата тројка на надпреварот. Има и дополнително слободно фрлање. Ќе мора да се интервенира и на подо, да се избрише паркетот. Разбирливо, ако не е денеска толку топло во Струмица, но сепак влажноста од надвор и оној тоа што почна да врне на некаде еден час пред почетокот на надпреварот, ќе придонесе многу често да има кондензација и во салата. Попович на линијата за слободни фрлања. 34 поени на 4-те надпревари, непрецизен во првиот обид. Просекот му е 8,5 по надпревар, но на вториот потврли комплетно, без ниту еден кош. Хаджи Василев, прв човек на Струмица, беше на билот последниот во Скопје со 17 поени. 4-3. Има една титула, кој му во оној 2003 година против Работнички. Играше тогаш во тимот на Работнички против Полотрет. Симич обид за 3. Сепак 2 покажува Златевски. Поени за Тони Симич. Најефикасен играч на сите до сегашни надпревари со 73 поени. 18,25 по надпревар. Лична грешка за Попович. Втора лична грешка за гостинскиот тим. Гоцевски. Брилјантни два надпревари на домашен терен. Изблокиран сега Грнчаров, но ја загубија топката Полнович и Симич. Поени за Гоцевски. Два поени за Златко Гоцевски со 35 скока е најдобриот скокач на оваа финална серија, секако и најголем кандидат за титулата MVP, доколку Струмица ја освои шампионската титула, секако во еден вака неизвестен дуел, како што почнува овој, може да очекуваме и многу нервоза на паркетот. Втора лична грешка, сега за Богоев прва. Може и личните грешки да бидат значени за конечниот исход на надпреварот. Сега Грчаров прифати една топка во својот рекет. Веселиновски заложен за него. Полнович излезе на Богоев, овој се обива да ги пробие. Обид за 3 за Хаджи Василев, нема тројка. Лична грешка од Попович, покажува Златевски. Втора лична грешка за Владимир Попович. И еве првата замена за Работнички. По само 3,5 минути игра Попович направи две лични грешки на најго место Александар Костовски и тој имаше една солидна партија во победата на Работнички, постигна 10 поени, две тројки. Во вистинскиот момент би се рекло го замени тогаш Попович. Хаджи Василев. Богоев до него Костовски. Одлично, 2 на 2 игра Струмичани во оваа ситуација. Хаджи Василев се ослободи од Симич, чиста позиција, но се обиде од табла, непрецизен. Полнович ја прибра оваа топка. Костовски до Симич, кој веќе е на противничката половина. Куцули се заложен за Тасовски. Може би затоа го нема Гркот во
напаѓачката формација на својот тим, Паунович против Хаджи Василев. Изминува времето за напад, грешка во чекори, покажува Милојевич. Две тројки за работнички. Домашните ниту една до сега. Богоев. Многу често им бега на противничките бекови. Обид за три на Хаджи Василев. Нема кош. Симиќе прифати ова топка. Тасовски во контра на спротивната страна. Сам го има Костовски. Тасовски погодува. Трета тројка за Фершпет работнички. Уште еден одличен почеток на актуелниот шампион. 11-6. Игра без тренинг по надпреварот во средата. Димче Тасовски. Гоцевски. Хаджи Василев, Богоев. Против Костовски, уште 3 секунди за нападот. Богоев положува влез. Веќе споменав, имат многу проблеми и јасно е дека може би племекерската позиција на една од подобрите карактеристики на Струмичани против работнички. 8-11. Десет секунди да преат на нападот. Синич многу често далеко од рекетот и лошо додавање сега од Тасовски за Синич, недоразбирање. Грнчаров. Веселиновски задолжен за најдобриот противнички бек. Кицулис. Него ни гледаше кошот за да може вака да бие. Се лути тренерот на Струмица во Айкиди за овој потек. Неконтролиран шут. Симич. На него внимава сега Хаджи Василев. Тасовски. Преку рака. Лична грешката. Кицулис покажува Терзиевски. И сега прва замена во тимот на Струмица. Американецот Флуелен облегува во игра. Им дадоа три слободни фрлања за Тасовски. Од оние статистички податоци, почетната петорка на Струмица реализираше 79% од досегашниот просек на поените. Стартните пет на работнички, оние што денес како започнат преварот, имат 80% реализација. Сега мора да се избрише паркетот, реагираат судиите на два дела од теренот и кај рекетот на работнички, кај рекетот на Струмица. Секако ќе искористам оваа можност, може би клучни за оние победи. Три на Струмица беа играчите од клупата. Крстески како шест играч кога најчесто влегуваше има 13 поени или пак Флуелен има вкупно 29 на четирите надпревари. За разлика од нив Србиновски 16 и Костовски 14 кај работнички, но бројот на поените во просек по надпревар е 71-66,5. Значи во секој случај Струмичани многу поефикасни и разбирливо поголем е процентот на реализација на оние играчи од клупа. Меѓутоа и статистиката не мора секогаш да биде решавачка. Денеска Давидков мораше веднаш да реагира со играч од клупа поради двете лични грешки на Попович. 8-12. 5 поени за Тасовски. Одлично го одиграо на прво полувреме, на третиот надпревар постигна 18 поени, но потоа уште само 4. Сега трипати прецизен. 18-6, ова се плюс 8 за работнички во седмата минута од надпреварот. 8-14. 6 поени предност. Богоев уште еднаш ја пробива одбраната на противникот. Немаат решение за овие негови влезови и гостинските кошаркари. Мотор на домашниот тим, еден најзаслужен што се уште работнички има предност од 3-4 поени. Тасовски. Сега Гоцевски е задолжен за него. Тасовски со десна, не е по добра страна неговата десна рака. Се избори за нова акција. Флуелен ја прифатила топка. Кицулисот иде на клупа. Грнчаров.
Грешна грешка од Веселиновски, покажува Милојевич. Прва за капитенот на гостинската екипа. Четврта за тимот на Работнички, го исполнува бонусот. Гранчаров. Блокада од Хаджи Василев. Флуелен би од прва. Нема коши, имаше тука и лична од Хаджи Василев. Не го забележаат тоа судиите. Флуелен со многу проблеми. Уште еднаш ке повторам, не е многу топло денеска, но може би влажноста и кондензацијата ќе го прави своето, па играчите тешко ќе имаат можност да прифатат вакви топки, особено ако биде лизгаво. Па 0-5 до крајот на првиот период. Костовски. Паунович нема кош. Грнчаров собра неколку скока, во секој случај не му е непознато и таа карактеристика, постојано е во рекетот. Знае да биде на вистинското место. Може би тој е кошаркарот што најмногу ја посакува шампионската титула. Два пати поред беше поразен од Работнички Фершпет како играч на Вардар. Осигурување во последните два финални надпревари последните две години. Трет тајмаут сега побара тренерот на Струмица. Секако тоа ќе го добие во првиот прекид. Костовски, чиста позиција во рекетот. Напад за Струмица. И секако тајмаутот што беше побараме 1 минута 23 секунди до крајот на првиот период. Еднаш ќе повторам, салата исполнета до последно место и во оние делови онаму каде што е предвидено како премини меѓу двете трибини и таму максимален број на гледачи, на симпатизери. Кошарката секако последната година и неколку сезони предходно е спорт број 1 во Струмица, меѓу тоа овој успех оваа сезона што го бележат кошаркарите на Струмица е секако еден импулс повеќе. Хаджи Василев, Богоев, Грчаров, Флуелен и Гоцевски. Петорката на Струмица. Костовски, Полнови, Симич, Тасовски, Веселиновски за Работнички. Грчаров. Не отвори око од Веселиновски, но ваква акција за завршување и четврти поен на Гоцевски. Само може да ја врати само до вербата кај домашните играчи. 25 години, 230 Завто Гоцевски. Костовски. Веселиновски. Топка за Тасовски. Но нова грешка на кошаркарите на Работнички. Малку поголем притисок кон Тасовски во фазата на одбрана. Сега ќе се враќа во игра Попович. Може би ќе треба да причека и до првиот прекид, се разбира ако не ќе биде тоа по завршувањето на првиот период. Богоев. И тој ја загуби топката, лична грешка од Богоев. И веднаш признава, втора лична грешка за племейкерот на домашните, кој сега еве забележувате, го вади оној завој, што требаше да биде како еден вид обезбедување, осигурување од оно што му се случи на загревањето на овој надпревар, пред овој надпревар. По 4 лични грешки за двата тима, секој следен прекршок во овие 32 секунди ќе биде казнен со две слободни фрлања. Попович беше во аут, нема ништо од судиите. Избегува Тасовски, му избега на Флуелен, бие за 3, нема тројка.
офанзивен скок на Пулнович, но го избра најлошото решение, додаде до Веселиновски, кој само успеа во вториот обид да извади топката во аут, да попречи. И сега Давидков на брзина се обидува да кари измена Кочов на местото на Попович, за да не направи лична грешка. Георги Кочов во игра. 8 секунди до крајот на првиот период. Домашните навивачи ја протулуваат првата титула. Богоев се обиде од голема далечина, не успеа да погоди. 12-14 во едно очекување, очекувано отворање на надпреварот со многу нервоза, сепак и би се рекло ефикасно се одигра во овој дел од средата. Овие податоци доволно зборуваат за досегашниот тек од надпреварот. Ниту една тројка од седум обиди за тимот на Струмица, но затоа пак они акции и пред се оние влезови на Богоев резултираат овие 6 од 10 за 2 поени. Работнички сосема спротивно. Реализацијата од шут од рекет би се рекла во најголемиот дел. Они 1 од 6 погодени, тоа беше е оние 2 поени на Тони Стивич на граница на удар за 3, би се рекло тука може би треба да се бара минималната предност за тимот на Фершмет Работнички пред се реализацијата на трите тројки. Тасовски, Веселиновски, Кочов, Симич и Пауновиќ поставата на паркета за гостите. Хачи Василев, Гоцевски, Флуелен, Грчаров и Богов, значи, они 10 играчи, што го завршија првиот период, ке го продолжат и вториот. Хачи Василев. Грчаров, и натаму до него Веселиновски. Влезе на Грчаров, лична грешка на Кочов. Број 9, значи, има две слободни фрлања. На линијата за слободни фрлања, Тони Грчаров, 27 години, еден од поискусните во овој тим. Непрецизен. И во вториот обид непрецизен. И престап имало од некој од домашните играчи. Поповиќ се враќа во игра. Тројте играчи поентира и во двата тима во првиот период. Се Грнчаров отиде на клупа. Ќе би тактички малку и да се одмори, да здивне. Богоев 6 поени, Гоцевски 4, Хаджи Василев 2, на спротивната страна Симич 5, Тасовски 6 и Попович 3. Симич на побит за 3, погодува тројка. Опасно е ако се остави сам Тони Симич. 8 поен за Симич, втора негова тројка. 12-17. Хаджи Василев. Блокирани сите негови играчи, само Гоцевски. Уште 5 секунди за нападот на Струмичани, затоа се будат и гледачите. Богоев во негов стил, но овој пат не погодува. Тасовски ја прифатила топка. Попович. Запрена играта. Зашто станува збор, дали таму Гоцевски мора да интервенира на својот... на својата опрема, дали попушти некој од стегачите, можно за замена. Веселиновски излегува, Србиновски на негово место. Дојде во оној втор дел од првенството, Маријан Србиновски. Попович.
Паунович. Симич ще излезе. Непрецизен сега в овој обид. Суеле. Против Сървиновски. Паджи Василев остана сам. Еве првата тројка за Сървиченин. Во осмиот обид прва тројка. Пети поен за Хаджи Василев. Уште еднаш го гледа на овој кош. Повторно е разликата од крајот на првиот период. Тасовски остана сам, дали ќе врати, нема кош. Кицулис. Ови контра на Струмица, Хаджи Василев. Добара Богоев, топка за Гоцевски, лична грешка на Паунович. Топка од страна. Прва лична грешка за Паунович, е во тој момент и еднаш. Не стигна на време да се постави. Затоа мораше и Вака да реагира за да направи лична грешка. Кицулис. Хаджи Василев повторно бие преку Симич, овој пат не погодува. Сървиновски со многу напори. Лична грешка Фуелен. Неконтролирано отиде американецот кон Сървиновски, кој веќе ја имаше топката. Ова не е добро, бидејќи се полни бонусот на една од тимовите, вакви прекршоци. Прва лична грешка за Фуелен. Попович, Тасовски, Симич. Сървиновски остана сам, за него сега задолжен Кицулис. Симич, уште 6 секунди за нападот, лошо додавање. Веќе петти пат кошаркарите на работнички, вака ги завршуваат акциите. Нема слободен играч, одеше топката кон Паунович, но високо. И за него. 204 сантиметри. Сега Богоев му избега на Попович. Ги заменија чуварите. Сега Богоев се ослободи од Симич на овој пат Кусо. Сърбиновски собра неколку топки во својот рекет. Лична грешка од Кицулис. Разбели во Давидков, бара неспортска игра. Судиите не се решија за тоа. Топка од страна. Втора лична грешка за Кицулис. Натаму стигнува поддршката за домашните навивачи на денешната средба. И нема навивачите на работнички во салата парк во Струмица. Сега Гоцевски лична грешка. Прва, трета за Струмица. Во напад останува работнички. Гоцевски играше последен. И собра рацете, кошаркарот на работнички во оваа ситуација, Сървиновски, мислам дека вече. Паунович, нема жоко да отвори од Богоев, но успеа да му избега. Петти поени за Паунович, за Попович. Хаджи Василев, во дуел со Симич. Преку Симич, успеа само да бие, не и да погоди. Тешка беше ситуацијата за Слободанчо Хаджи Василев. Попович. Обид за три на Попович, овој пат нема тројка. Може да бидат невнимателни сега Гоцевски Кицулис. 15-19. Василев, Фуелен, обид за три. Но избрзан овој удар. Замена во тимот на Струмица. Грнчаров ќе се врати и за прв пат во игра влегува со број 6 Софадитис. Разбелива на местото на Богоев и Фуелен, кој имаше неколку неконтролирани удари. Богоев испратен со аплаузи. Можам да кажам единствен струмичанец, роден од Струмица во овој тим на Струмица 2005.
Тасовски, во дуот со Грчаров сега до него. Преку човека не успева да погоди Тасовски. Ова со ние исилувани удари. Софадитис. Знаеш едно и предходен надпревар. Во Струмица да го замени Богоев. Сега Попович беше на граница на трета лична грешка. Хаджи Василев немаше друго решение во една ваква ситуација, затоа Гоцевски, Хаджи Василев офанзивен скот и предно и срекно успева да постигне поени седми поен. Најефикасен во тимот на Струмица. 17-19, еве завршницата на акцијата уште еднаш. Одлично се снајде високиот од 202 см Хаджи Василев. Попович, топка за Тасовски, овој влез во рекета. И мајсторски би се рекло изнуди лична грешка од Златко Гоцевски. Има замена и во тимот на работнички Симич ќе оди малку да одмори на 4 минути 54 секунди до крајот на првото полувреме. На негово место Бојан Трајковски. Замена и кај Струмичани треба да има, но секако во следниот прекин, Виктор Крстевски. Тасовски седми поен, 4 од 4 од линијата за слободни денеска. На предходните надпревари, вообичаено, веќе промашуваше по некој слободно. Еве, сега ја потврди на моја констатација. Минатата сезона, речиси со 90% реализација, изведуваше слободните фрлања. Обид за три на Кицулис, втора тројка за Струмица. Може ова да биде вистински импулс за Струмичани. Изравнување 20-20, прво на надпреварот. Имаше тука игра со нога од Софадитис. Прво изравнување, Давидков бара тајм-аут. Започнао на невозможна мисија од 3:0 водство на противник, никој не се вратил да успее да забележи победа со 4:3. Дали ќе успеат во таа своја намера, секако зависи од денешниот надпревар, не само кај нас, ниту пак во Американската професионална лига, во НБА лигата, никој не успеал да реализира таква таков успех. Да видиме сега продолжува нападот. Нови 24 секунди за тимот на Перш Петра Ботнички. Попович. Сега нешто по-офанзивна одбрана на Струмичани. Трајковски. Кош. Прв негов. Имаше еден и на надпреварот. Два поени на оној втор надпревар во Скопје. Софадитис. Крстевски. Чи во полузата тој е замена во тимот на Струмица, грешка во Чекори и спрема одлуката на Златевски. Три и 50 до крајот на првиот дел. Попович. Трајковски бие за три, нема тројка. Неконтролирано. Не требаше вака брзо да се завршува акцијата. Србиновски лична грешка. Прва лична грешка за Маријан Србиновски. Костовски во игра на местото на Попович. Гоцевски, Софадитис. Сега малку притисокот од плеймейкерот на Струмица е помал. Софадитис, Кусо, но топката повторно дојде кај него. Затоа се чувствува отсутството во рекетот на работнички. Го нема Симич, кој во следниот прекин ке влегува во игра. Крстевски против Трајковски. Ова е на граница на лична грешка. Се знајде Крстевски, може би благодарение на своето поголемо искуство реализираше ова акција. Еве го уште една што 22-22, второ изравнување. Паунович. Лошо годи грова од Софадитис во контра за, може би, лична грешка од Тасовски.
или од Србиновски. Рипна комплетната клупа на Струмичани. Број 10, Тасовски ќе биде тоа, две свободни фрлања. Прва лична грешка и за Димче Тасовски. На линијата за слободни фрлања. Василис Софадитис. Купно 7 поени на 4-те над превари. 5 на првиот, 2 на третиот. Само вола сала, значи, последни во кошеви. Се чудат кошаркарите на работнички за ова одлука на судиите. За двете слободни фрлања. Софадитис последнива кош и ова е денеска второ водство за Струмица по на почетното 2:0. Непрецизен во вториот обид, но дали ќе има повторно слободно фрлање за Софадитис. Милојович вели дека некој од играчите на работнички предвреме бегол. Прецизен во вториот обид, Софадитис 24-22. 10-6 прават кошаркарите на Струмица во вториот период на 2:35 до крајот. Лична грешка Софадитис, две слободни фрлања. Често ја менува тактиката. Сепак, после ова две слободни фрлања, веќе се во бонус домашните. Често ја менува тактиката Влајкидис на Тасовски. Најпрви неколку пати со висок играч на него, сега Софадитис со понизок играч, Тасовски 8 поени. Исто толку има и Тони Симис со две тројки. Трајковски и Попович реализираа поени кај гостите. Тасовски со 9 сега е најефикасен на надпреварот. 24-24, трето изравнување. Гледаме учинокот на Димче Тасовски, едно промашено од линијата за слободни фрлања. Грчаров од огромна далечина, премногу оптимистички. Се избори за нов напад Струмица, тројка на Грчаров, трета, сите три во овој дел од играта, се љути Давидков. Еве уште една тројката на Грчаров, негов прв кош денеска. И во една ваква ситуација Давидков го користи вториот тајм-аут. 27-24, плюс 3 за Струмица. Делиот статистиката на тимот на Струмица, 3 тројки од 15 обиди, има 0-7 во првиот период. Во секој случај, сега 3 од 8 и сосема разбирливо дојдоа до оваа позитива од 3 поени предност. 2 минути и 10 секунди до крајот на првото полувреме. Костовски. Тасовски, избега на Грчаров. Многу вакви продадени топки за кошаркарите на работнички, многу фрлени во аут. И сега судијата Златевски ќе реагира кај делегатот.
ќе продолжи играта со напад на домашниот тим, точно 2 минути до крајот на првото полувреме. Софадитис и истуркан од Трајковски, Гоцевски ја прифатила топка, бојните ќе важат и дополнително слободно фулање за Гоцевски. Број 14, Трајковски еве во тој момент уште еднаш, ќе се враќа Пумович во игра, Гоцевски шести поезд со можност да го зголеми водството за својот тим. 5 плюс за Струмица, ова е највисоко водство за Струмичани. Гоцевски на линијата за слободни фрлања. 23, 10, 25 и 4 поени учинокот на Гоцевски. Купно 62, што значи 15,5 понатурар, сега не прецизен. Мило, се извинувам, Златенски покажа напад за работнички, реагираат во една ваква ситуација и домашните гледачи, таму и тројцата суди во разговор. Крстевски, дали играче тој последен со топка. И по консултација со Терзиевски, напад за Струмица. Софадитис, нов влез на Софадитис. Грнчаров од одбојка не погоди Гоцевски. Тасовски ја прифати ова топка во контраработнички на граница и сега еден може би компромисен прекршок од Софадитис за Паунович од судијата Терзиевски, кој предходно ја промени она одлука на неговиот колега Златевски. 90 секунди до крајот на првиот дел. На линијата за слободни фрлања Немања Паунович. До сега без кош. Денеска прв негов поен. 49 вкупно или 12,25 по надпревар. Паунович 2-2. Тимски играч, но далеку од некое големо и квалитетно застелување. Паунович, Кицулис им избега на своите противници за нова тројка, четвата за Струмица, втора за Кицулис. Сите 6 поени со двете тројки. 32-26, ова се плюс 6, највисоки 6 поени предност во финишот на првото полувреме. Костовски, Србиновски, речи си незабележлив, особено во напад. Лошо додавање за Тасовски, кој мораше да бие веднаш и погодува тројка. Тројка за Димче Тасовски од речи си невозможна позиција. 12 и негов поен, втора негова тројка. 32-29, 40 секунди до крајот. Струмици му уште еден тајм-аут во овој дел. Кицулис, надвор до Софадитис. Бие Софадитис, сега серија тројки на двете страни, петта за Струмица. 35-26, повторно ни е плюс 6. Прва тројка беше тоа за Софадитис, петти поен вкупно. Уште 16 секунди до крајот. 9 за нападот на работнички, Србиновски против Кицулис, дали ќе погоди, тој не погодува. Во напад останува работнички, 3 секунди до крајот. Реагира Давидков, бидејќи од запитничка на Масимов печаток, сепак не реагира на време баш за запирање на времето. Бара сега Терзиевски клупата на Струмица да биде седната. 4 нецели секунди, но доволно време да се изведе шут кон противничкиот кош. Позиција за Костовски, ефектно, елегантно поент на Костовски за да го намали водството на Струмица. 35-31 резултат по првите 20 минути. Возбудлив надпревар кој
само навестува дека може да следиме уште поинтересно второ полувреме. Еве и статистиката, Струмичани го корегира шутот за 3 поени, бијат со 50% во вториот период, има 0 од 7 во првите 10 минути, сега 5 од 17 и со оние солидни 47% за 2 имаат предност за разлика од тиф процентот на реализација за 2 поени на тимот на Фечтет Работнички. Нешто опадна игра во која може да очекуваме и многу поголемо возбудување, особено во завршницата на надпреварот. По вообичената пауза од 12 на минути повторно се враќаме со слика и коментар од Струмица. Продолжението на надпреварот 35-31 за домашниот тим во поголемиот дел од првата четвртина и во дел од втората во водство беше Работнички, а потоа Струмичани кои ги искористи оние грешки што ги направија кошаркарите на Работнички и пред се со 4 украдени топки успеа да дојдат до позитива од 4 поени по 20 минути игри. Софадитис беше еден од творците на тој пресврт, 7 негов поен, постигна една тројка, 37-31. Кошаркарите на Ферпет Работнички има дури 11 грешки во првите 20 минути, по 3 за Полнович и Тасовски. Сега лична грешка со Фадитис, трета. Ќе мора да оди на клупата, иако одлично го замени Богоев, кој поради проблеми со прстот сега настапува без оној заштитен завој. Во добар дел од надпреварот играше со него, не го даде својот максимум, иако имаше 6 поени. Струмица пресвртот го направи и пред се благодарење на тројките кои во првиот период не ги шутира на ниво, односно нема ниту една погодена, за разлика од Работнички кои 5 тројки ги распоради, 3 во првиот период и 2 во вториот. Струмичани сите 5 пати ефикасни беа во вторите 10 минути. Тасовски, 2 извлекувања, не се реши да бие, има доволно време за нападот. Симич центарски не успева да погоди, Полнович букет од играчи, тука нема кој да прифати топката, најприсебен Грчаров. Работнички не го реализираше првиот напад, сега Струмица е на потек повторно. Судиска тројка на надпреварот, Златевски, Мулович, Терзиевски. Со неколку ситни грешки, но без да влијат на резултатот, го завршија првиот дел на надпреварот, одлично го искористи ова Богоев Лес со блокада 39-31 плюс 8 за Струмица. 22 минута, ова е највисока предност. Попович почна со тројка, но сега паѓа неговата игра. Беше нервозен на претходниот надпревар во Струмица, имаше многу лоши додавања. Сега би се рекол внимателен скок, уште 8 секунди за нападот на домашните. Лес на Богоев, немаат одбрана кошаркарите на Работнички. Струмичани одлично ја пробиваат противничката зона. 41-31 плюс 10. Серија од 6-0 на почетокот. 4 поени од 10 е Богоев овој дел од надпреварот. Веселиновски не погодува, Давидков бара тајмаут. Мора да се спречи овој налет на тимот на Струмица, бидејќи потоа тешко ќе се брка резултатот. Гоцевски во дуел со Полнович. Хаджи Василев остана сам, сега обид на Кицулис, имаше 2 тројки. И двете ги постигна во вториот период во оние последни 3-4 минути. Симич не се реши сега да бие за 3, Попович со Симич одигра. Има лична грешка од Гоцевски, мислам дека е, така покажува Златевски. Лична грешка за Златко Гоцевски. Трета лична грешка за Гоцевски, особено на натпреварите во Скопје, пред време ги завршуваше поради личните грешки. И сега Симич ја врати топката кај судијата Милоич, некоректно, и Цулис претрча пред него. Симич 9-ти поен.
10 поен за Тони Симич, втори игра са доводци за брой поени. Пе домашните тоа е само Боле, има 10. Боле. И повторно му избега на Попович, непрецизен от дистанца. Веселиновски, Полнович има позиција да бие, се извлекува и успеа некако да погоди прв кој шот игра за Полнович, четврти поен. Сега серија од 4-0 за работнички. Пицулис со Тасовски и едниот и другиот во одбрана се менуваат. Сега Пицулис во дуел со Полнович, Гоцевски. Преку Полнович, поенето за Гоцевски, 8. Не е на нивото од предходните надпревари овдека во Струмица, но сепак максимално борбен и ангажиран, рече си глима на сите позиции. Полнович, офанзивен скок. Имаше тука и лична грешка. Број 12, лична грешка, Хаджи Василев, прва. Полнович на линијата за слободни фулање, погоди два пати во вториот период од оваа позиција. Пети поен за Полнович. Не прецизен во вториот обид. Промашување за косаргарите на работничките, линијата за слободни фрлања. Струмичани имаат исто толку. Три пати беше изедначен резултатот до сега во надпреварот. Боглев, некоректно додавање. Попович покрај Гоцевски, но налета на блокадата на Хаджи Василев. Гоцевски против Симич, полу корок поени за Гоцевски, купно 10. Втор играч во тимот на Струмица со двоцифрен број поени. Но во секој случај, прв играч кандидат број 1 за MVP трофеот. Лична грешка сега за Хаджи Василев. На линијата за слободни фрлања ќе биде Димче Тасовски. Тринаесети поен за Тасовски. И 14 поен. 7 поени предност за Струмица. Лична грешка сега Тасовски, ја признава веднаш. Топка од страна за Струмица. Грнчаров. Минува Грнчаров. Топка за Кицулис. Грешка во Чекори. Спортски подаден рака од Веселиновски. Таму се лизна Хаджи Василев. Еве го тој момент уште еднаш. Налета на блокадата од Веселиновски. Ке мора да се интервенира на подот. Четири лични грешки направија домашните играчи во досегашните 5,5 минути. Само една работнички. Значи, секој се еден прекарчок за Струмица ќе биде казнет со две слободни фрлања. Сега Попович е надвор од игра, на него место Костовски. Иако е на клупата Огнен Стојановски, Давидков не верувам дека ќе го користи на денешниот надпревар. Тасовски за Веселиновски. Влез на Веселиновски, лошо го направи тоа во завршницата на акцијата. Контра на Струмица. Гоцевски во против напад против Симич. Кицулис изблокиран од Симич.
Дали беше тука све регуларно, ќе видиме може би во нека следна ситуација. Тасовски бие за три, нема кошка. Грнчаров. Гоцевски бие за три, нема тројка. Серија грешки на двете страни. Тренерот на Струмица ќе побара тајм-аут. На колко бе ти расист? Кај си бе ти? Од Конопиште. Е, ова е вода. Вода за секој ден од животот. Горска вода. Природно задоволство. Сите патуваме по ист пат, по кој патуваат и другите. Изберете ваш собствен пат. Изградете го на свој начин. Минути 39 секунди до крајот на третиот период, 45-38-7 поени предност за тимот на Струмица. Работнички имаше водство во поголемиот дел од првата и во делот од втората четвртина, но потоа по серијата грешки во нападот пред се и по неколкуте добро одиграни моменти на Струмица во одбраната, тимот на Струмица успеа да дојде до водство и со 4 поени предност замина во продолжението. На почетокот на третиот период имаше и плюс 10. Следиме интересен и возбудлив надпревар. Во секој случај може да се случи и секако доколку Струмица победи во овој надпревар, ќе биде 4-1 и со тоа ќе освоја Струмичан и првата титула. Преносот од овој дуел може да го следите на МРТ Собранинскиот канал. А ова беше вклучувањето за вестите на Македонската телевизија на првиот канал. Ние продолжуваме со следењето на надпреварот. 15 поен за Тасовски. И втор пат промашува од линијата за слободни фрлања. На денешниот надпревар се разбира, но и натаму со 15 поени е најпрецизниот играч на надпреварот. Кицулис. Остана сам Хаджи Василев. Не стигна Симиш да затвори, но не го посака топката Хаджи Василев. Има една тројка. Неколку чисти удари не реализираше Тасовски. Паунович обид за два. Избрзан шут, избрзана акција. Не е познат Пунович како добар шутер од позицијата за три поени. Богоев ја смирува играта на својот тим, 6 поени предност за Струмица. Кицулис бие за три, нема тројка. Србиновски не успеа, но напад за работнички ќе биде. Веселиновски е надвор од игра. Таму сега и спортски подаде на рака од тренерот на Струмица Сатони Симич, околу наводно некоја лична грешка, но во секој случај се добро кога на теренот долу е спортски, нема присуство на нервоза. Веселиновски ќе се враќа во игра. Кицулис му избега на Тасовски, но не успеа да погоди. Чиста позиција. Костовски, и овој сега греши. Како да се надпреваруваат двата тима кои почесто ќе погреши. Симич, една борба, една мешаница тука. Сите испопаѓа, барем тројца играчи, Грнчаров не погодува за три. Нов напад, трета за Струмичани. Ова се оние дополнителни мотиви, дополнителен момент, плюс кога се остварува втор па и трет напад. Кицулис, Богоев. 5 секунди за нападот, ќе мора Богоев да бие. Се решава на влез, положува, но нема купоени. Костовски ја прифати ова топка, полуконтра на работнички. Погледнува на спротивната страна, позиција за Костовски. Се извлече за три, нема тројка. Лошо деше ова контра на работнички, може би Полнович беше човекот што требаше да завршува. Пропуштаат, голема шанса кошаркарите на работнички да се доближат резултатски. И
Натаму нема прекин за замени во двата тима. Сега и Србиновски се лизна. Најверојатно го истегна мускулот. Воените ќе важат. Или беше запрена акцијата. Сепак кошот ќе важи. Се лизна таму Србиновски. Еве го уште еднаш тој момент. Се лизна Србиновски, потоа Гоцевски ја реализираше акцијата, сепак не е ништо сериозно. 12-ти поен за Гоцевски, најефикасен е сега во својот тим. Минута точно до крајот на третиот период. Србиновски ја заборави топката. Последни 50 секунди од овој период. Богоев сам се решава на влез, чиста позиција, поени за Богоев. 39-39, 12 поени за капитенот на домашите. Ако вака се одбиваат настаните во парк во Струмица, најверојатно на крајот од овој надпревар ќе се доделува и шампионска титула. И Давидков нема друго решение, мора да го враќа во игра Тасовски. Без Полнович сега нешто пониска петорка. Секоја можност што ќе се укаже не се искористува, јасно е дека противникот многу полесно ќе игра во завршницата. Топка за Симич против Таджи Василев. Србиновски се решава на влез. Мирно положено. Поранешниот репрезентативец на Македонија. 49-41, само прв кош за Маријан Србиновски. Последен напад, доволно време има, 10 секунди за нападот на Струмица. Таджи Василев бие за 3, нема тројка. Попович, 4 секунди, премногу брзо биеше, нема тројка. Грнчаров на спротивната страна. 49-41, слабо за поени. Полувреме со многу грешки, 14-10 го добија Струмичан и овој период. За Боствот плюс 8 во прецет на последните 10 минути. Статистиката зборува доволно, процентот 27% реализација за шут од игра за работнички. Ги носи овие 8 плюс за Струмица и задоволството на домашните навивачи. Остана Струмица на 5 тројки од вториот период и тимот на работнички на толку значи во овој трет период. Ниту една од екипите не успеа да реализира за 3 поени. Одлично ги служи шутот за два струмичани. До сега, во текот на овие надпревари, бијат за два поени, речи си 50%. За трима 35. Поголемиот број скокови им ја носи таја минимална предност на секој од надпреварите. Да видиме како ќе биде во последните 10 минути. Првиот напад во последниот период за работнички. Тасовски, Попович, Веселиновски, Симич и Србиновски петорката. За Струмица, Хаджи Василев, Гоцевски, Богоев, Крстевски и Грнчаров. Попович преку 20 играчи не успеа да погоди, баралична грешка од Терзиевски. И остана таму на противничката половина. Сега дали стигна на време, само да го попречи Богоев да нема тројка. Психолошкиот товар во овие моменти може би и на двете страни. Богоев
Стачи Василев. Таму Тасовски сега на Боцевски. Богоев. Лична грешка Попович. Две свободни фрлања. За него од оваа позиција, во едни првпа денеска биеше, сите 12 поени ги постигна од позиција за 2, во најголем случај со влезови, 13 поен за Богоев, најпрецизен во својот тим, 50-49, 9 поени предност. Веселиновски, Србиновски се извлече за 3, сепак се решава на влез, преку противничкиот играч не успева да погоди. Ако реализира Струмичан и сега последниот напад, ќе дојдат и до највисокото водство. Грчаров преку човек бие за 3, лошо ја беше изведено ова. Присутна е желбата кај Грчаров, но освен една тројка немаше некој поголем учинок. Веселиновски едноставно не му дозволи око да отвори. Симич бара топка во дуел со Гоцевски. Позиција за Веселиновски се решава на влез, лична грешка покажува Златевски. Број 12, Хаджи Василев. Втора. Три лични грешки има Гоцевски, толку и Софадитис, но бекот е на клупа. За Гоцевски разбедливо мора да биде присутен на теренот. Србиновски од голема далечина, нема тројка, но нов напад за работнички. Симич се избори. Сега во дуел центарски кажано со Гоцевски. Симич успева да поентира. 12-ти поент за Тони Симич. 50-43. Уште еднаш го гледаме кошот за Симич. Грнчаров. Се бара таму Гоцевски, оди топката за него. Ово е во дуел со Тасовски. На грешка, поените не би требало да важат од Симич или пак од Тасовски, број 10. Трета лична грешка, само Тасовски и Попович кај работнички со по три лични грешки. Паунович ќе влегува во игра, најверојатно како човек кој би требал да внимава на Гоцевски. Симич ќе оди малку да одмори, може би Давидков го чува за евентуална завршница. Павнович на Гоцевски, Тасовски задолжен за Хаджи Василев. Таму двајца, мислам дека остана на двор од игра, Хаджи Василев постигнува кош, се лути Давидков, барајќи лична во напад. 9 поен за Хаджи Василев, 52-43. Ние гледаме само завршницата од акцијата. Павнович. Нема слободен соиграч, Србиновски е тој. Србиновски минува лесно пре Хаджи Василев. Имаше лична грешка предходно. Четврта лична грешка за Хаджи Василев. Прв играч со 4 лични грешки, Кицули се влегува, најверојатно на негово место. Паунович. Тој е најчесто првиот што ја прифаќа топката. Грнчаров и разбирливо што нема голем број на поени во ова второ полувреме, внимава на Тасовски, уште еднаш Попович зима се во своји раце и овој пат не прецизен. Со овие своји непромислени удари како да им носи предност на Струмичани. 7 минути 5 секунди до крајот на надпреварот. Плюс 9 за Струмица. Влез на Богоев, отлично. Но печатор дека само го потврди Кицулис кошот. Его запишеме кај Кицулис. 54-43 плюс 11. Ова е невисокото водство за Струмица. Во 33-та минута на прва Србиновски. Попович повторно, тој е сам. Сега затреперува раката, но само за момент. 45 за работнички, 54. Седми поен за Попович.
6,5 минути до крајот. Гранчаров против Полнович. Пицулис. Едица 3. Измине времето за напад. Продолжува Работнички. Тасовски. Оно му во рекетот, каде што е најгусто. Повторно топка за Тасовски преку човек. И кратко серија промашување на Работнички. За 3 поени. А Давидков бара тајмаут. Може би треба да ги одмори своите играчи со еден тајмаут и да подели по некој совет. Неконтролирани, избрзани удари за 3, 10 секунди за нападот на Струмица. Разбирливо е што Струмичани одат на долг напад. Богоев против Србиновски. Лична грешка. Поените ке важат, покажува Милоевич. Неверојатен момент, уште еднаш туркањето од страна на Србиновски. 56-45-15 поени за Ефти Богоев. Има и дополнително слободно фрлање. На колко бе ти расист? Покай си бе ти? От Конопище. Е, ова е вода. Вода за секој ден од живото. Горска вода. Природно задоволство. И следите делот на статистичките податоци, процентот на реализација и натаму изморетни 55% за 2 тимот на Струмица. Може би и тука треба да се бара причината за водството. Иако евидентно дека и двата тима слабо ги изведуваат ударите за 3 поени. Работнички дури може и да биде помал тој процент од оние 17% што ги имаат кошаркарите на Струмица, бидејќи остана на 5 тројки од 21 обид и изгорена се имаат 8 од 26 за 2. Шутот од игра со скромни 20 и нешто проценти. Во секој случај, со таква реализација, тешко дека може да се добие надпревар. Давидков со совети до Попович. И сега повторно се буди публиката во Струмица. Богоев на линијата со дополнително слободно фрлање, нема поени. Торпат промашува од оваа позиција, останува 56-45. Не влезе Костовски во игра, иако беше најавен како замена. Сега Тасовски и Попович недоразбирање во патеката на движењето си него и двајцата. Попович остана против Гоцевски, 1-1. Понискиот, побрзиот, ја користи предноста против повисокиот. 47 поен за Работнички, 9 и за Попович. За 9 разлика на точно 5 минути до крајот на надпреварот. Плюс 9 за Струмица. Грчаров. Сонска одбрана на гостите. Остана сам Крстевски. Четврти поен за Крстевски. 58-47. Попович. Се поблиску се Струмичани до првата титула. Работнички до вториот кикс во финале на плейофот. Никол Ферд во 2000-та година ја освои титулата. Тоа е единствениот момент кога Работнички останал без титула. Лична грешка над Полнович. Па Грчаров ја направи личната грешка. Некој ја помисли дека е Крстевски. Попович ќе оди на клупа, сепак не е Попович. И Србиновски. На него место Костовски сега со два бека сака нешто да забрза во играта Давидков. Домашните навивачи започнува да ја слават првата титула. Иако овлека се е подготвено за Славје.
Popović se rešava na blesk povtorno, ne uspeva da pogodi Paunović. Borben ne prihvatila topka napak za Grnčarom. Para tamo trenerot na Strumica da se smiri napadot, da se igra dolga akcija. Možno sega i za da se zgolemat ovi 11 pojedni prednost. Bogojev, Krstevski, greška vo Čekori. Далеко е од неговата игра. Сега Кицули со можност за забивање за тракција на гледачите Децим Коени. За Кицули со 64 плюс 13. Споменав веќе еднаш, далеко е Симич од неговата игра, од оно што беше вообичаено за неговите настапи и во првиот дел. Тасовски преку рака погодува тројка, шеста за Работнички. 18 поени, Тасовски најефикасен, трета негова тројка. 60-50. 2:52 до крајот. Шампиони, шампиони, зори од сите трибини. Кицулис. Гоцевски во дуел со Тасовски. Не се реши да одигра повратно до Богоев. Костовски, Симиче сам за 3. Нема тројка. Ова беше може би последниот обид за Работнички да направи нешто, да се врати резултатски во игра. Бара домашните да биде избришена топката. Нема нови, 24 секунди, иако помислија се мучени дека има таква позиција. Грешка од Тасовски. Така покажува Терзиевски, фолиран Кицулис. Нема да има две слободни фрлања. Бонусот е сега. Бара Кицулис да биде изпрешен подот. Четвата лична грешка за Димче Тасовски. Власис Лајкидис донесе многу голема позитивна енергија во тимот на Струмица, особено со својата смиреност на клупата, за разлика од претходниот тренер кој повеќе имаше нервоза, особено во важни и клучни моменти. Богоев маестрално ги одигра оние 20 минути. Уште 7 секунди од нападот за Струмичани, барат нови 24 секунди Струмичани. Миловиќ енергично покажува дека нема намерно играње со нога, затоа остануваат 70 секунди. Богоев уште еднаш во негов стилно налета на блокадата сега на Симич, кој има две слободни фрлања. А Давидков бара тајмаут, втор за него. Број 10, Крстен Симич на грешка. Минута 55 секунди до крајот на надпреварот, 10 поени предност за тимот на Струмица. Ова се секако најверојатно последните обиди за Јорданчо Давидков, нешто да се направи, разбедливо дека ќе мора да се бара најпрвен удар за 3, а потоа евентуално ако нешто не отиде таму или ако се создаде вишок или слободен играч во рекетот, да се одигра на сигурни 2 поени.
Костовски. Излегува Тасовски, токму напада што беше нацртано. Лична грешка од Готевски. Не знам зашто реагираат сега Струмичани. Може би навикнати на секоја одлука да приговарат. Четврта лична грешка сега за Готевски. Но нема што да се тактизира. Последни минута и 45 до крајот. Тасовски го надмина својот просек од 12,7 по надпревар. И трето промашување сега од оваа позиција од линијата за слободни фрлања. Минатата година беше MVP на финалната серија во дуелите со Вардар. Може би ова беше и последната шанса за Работнички за да ја одбрани титулата. Богоевки оди најверојатно на долг напад. Разбирливо се раширува зоната на противникот. Крстевски бие за три. Нема тројка. Има лична грешка. Да видиме од кого. Од Тасовски. Две слободни фрлања за Тасовски. Над преварот е завршен. Првиот играч што го завршува над преварот со пет лични грешки. Во 39-та минута над преварот. И тоа е најдобриот играч, најефикасниот во тимот на Фершмет Работнички. Кицулис може би ги погоди најзначајните слободни фрлања во својата кариера. Он е во Скопје во вториот надпревар кога донесе предност за својот тим. Сега непрецизен, но нов напад за Струмичани. Останува 61-50. Уште еднаш ке повторам, два пати тогаш беше прецизен Василис Кицулис од линијата за слободни фрлања во последните 20 на секунди за предност и водство тогаш на Струмица. Оди за три, сега на Кицулис се запалија таму и неколку факели. Трета тројка за Кицулис, шеста за Струмица, 14 и поен, 64-50 и може веќе слободно да прогласиме екипата на Струмица за нов шампион на Македонија, значи по 13 титули за Работнички, една за Никол Ферт. Струмица е третиот тим во македонската кошарка што освојува шампионска титула. Сега помалку и оние бенгалски огнови падна и на паркетот. Последен напад за Работнички. Баунович нема кошови, едноставно кога не оди, не оди. Сега во вториот или пак во третиот обид кош за Баунович, 64-52, последни 20 секунди. Теори веќе шампиони, шампиони од двете трибини во салата парка во Струмица и разбирливо е што во овие последни секунди се случува и вакво нешто. Попович, лична грешка број 4. И сега одигра и излезат Богоев и Гоцевски, Светков и Софадитис на нивно место. Заради потегот на Богоев, кога го симна дресот, би требало да добие техничка грешка. Сега Давидков тоа го бара од судијата Терзиевски. Крстевски петти поен. 65-52. На клупата на Струмица веќе се поставува. Шести поен за Крстевски. 66-52. И јасно дека е тука е крајот. Ќе мине само на противничката половина. Попович стигнуваат секако и првите честитки за титулата на Струмица. Токму од нивниот најголем ривал, тимот на Работнички. Давидков по честита на Влајкиниц. А таму долу на паркетот е присутно славијето веќе на тимот на Струмица. Секако голем успех за овој клуб. Историска победа за тимот на Струмица. 66-52 триумф за 4-1. Победа на тимот на Струмица во финалната серија. Тука ќе заврши и ова финале. Во секој случај, досема заслужена е победата на Струмица, која го искористи фактот што противникот во текот на оваа финална серија имаше многу почесто проблеми со повредени играчи, отколку што можеше достојно да се спротистави на противникот.
17-11 во последниот период од надпреварот, со 15 Бојни Богоев, 14 Кицулис, 12 Гоцевски. Во секој случај, сосема заслужено, уште еднаш ќе повтораме ова титула за тимот на Струмица по оние 13 титули на тимот на Работнички и Работнички Фершпет. Една на Никол Ферт, еве и првата титула за тимот на Струмица. А нивниот тренер Власис Влајкидис ќе биде запишан во аналите на македонската кошарка како прв тренер странец што успел да го освои ова признание. Досега со бројот на титули најуспешен од тренерите Марин Докузовски 5, Стери Андоновски 3, Александар Князев и Јордан Чодовитков по 2, Тихомир Матевски и Георгиевски имат по една, Георгиевски како тренер на тимот на Никол Ферт. А сега на тие имиња ќе се додаде името на Власис Влајкидис. Дојде во, погледаме во прегратки со Пападопулос, службениот представник на надпреварите, пред да ја заработи суспензијата, затоа и не беше на овој надпревар како службен представник на својот тим. Во секој случај заслужува честитки сите во Струмица, особено од првиот човек на клубот, председателот. Панајотис Карапиперис, кој со својот ангажман и со секако средствата и со тимот со кој го создаде овој состав, ги заслужува честитките и за сосема разбирливо што и натаму трае оваа прослава долу на паркетот. Иако малку некоректно би требало, ако ништо друго, барем дресовите да ги облечат кошаркарите на Струмица, барем и некои мајци кои би доликувале на ова доделување на медали. А сега го прават оној популарен воз, карактеристика на хрватскиот ракометен национален тим, особено послувањето на многуте шампионски титули на хрватските ракометари. Присутно е тука и шампањското веќе. Голем дел од овие играчи има одиграни по неколку финални надпревари во плейофот, но еве за прв пат покрај Слободанчо Хаджи Василев, кој веќе има една титула со Работнички, до останатите ќе го почувствуваат тој момент да го добијат оној најсјаен медал и да го кренат петорот, до секако ќе ги краси витрините на тимот на Струмица. Втор пат подразени во финалето, кошаркарите на Работнички, уште еднаш ќе повторам, не ја намалуваме она голема желба и амбиции на тимот на Струмица за освоената титула, но меѓутоа во секој случај, доколку беше комплетен погонот здравствено на Фершпет Работнички, можеше да се очекува и поинаков исход од она што вообичаено беше барем новија надпревари. Сега она традиционално оцинување на мрежичките за шампионите го прави тоа Василис Софадитис. Генералниот секретар Дејан Лекич ќе ги предаде медалите за тимот на Струмица. Започнува од капитенот Евди Богоев, потоа Тони Грчаров, може би играчот што и најмногу заедно со Гоцевски го посакуваше овој момент по неколкуте финални надпревари со Вардар осигурување, еве, конечно успеваат да го освојат најсејаниот медал во првенството, потоа Весли Флуелен, Томчо Соколов, пред него беше и Крајче Николов, Петре Цветков, Коста Караманолев, Василис Софадитис, Виктор Крстевски, тој беше член пред одходните сезони во тимот на Вардар.
И сега еден комплетен впечаток. Кицулица, тук е купа конфети на паркетот. Не забележувам, тук е и тренерот. Власис Лайкидис. Заслужен се како за овој успех. Судбениот представник Александар Ангелов, потоа Драго Јанков. И уште еден, најверојатно, од овие помлади кошаркари кои беа дел од состојот на Струмица, на претходните на превари, ги добија медалите. И сега треба да го чекаме уште на официјално доделување на пехарите. Од раците на комесарот за надпреварување се предава пехарот. Сепак ова е за златногорски пехарот, за најуспешниот играч на ова MVP серија за финалето. Со тема заслужено, имаше групно 74 поени и едно 40 на скока на 5 на превари. И сега пехарот на капитенот Евтим Богоев го предава Данијел Дивески, председател на Кошаркарската федерација на Македонија, како рочно во Струмица ќе ги пасили трените на Струмица за големиот успех на овој тим.